Во моментов ја добивме на Скайп Миријана Ивановска-Стојановска, со која што ќе разговараме за темата која што не остави без сон. Миријана, се надевам дека се слушаме и гледаме. Нокеска допатувавте во Македонија, слетавте во Скопје, ве дочека информација и вам, но и нас, која што најмалку ја посакувавме. Имаме бројни измешани емоции во моментов, и тага, и болка, и лутина, меѓу другото. Како понатаму е прашањето кое што сите си го поставуваме во моментов? Знаете како, во овакви моменти е многу тешко да се има точен рецепт, у ствари, што треба да се направи како. Ама, оно што би можело сите да направиме е прво да не нагаѓаме, да не шириме приказни, да не ги додаваме нашите емоции на приказната, да почекаме сето тоа навистина да заврши, затоа што гледаме дека МВР е доста ефикасно во нивната работа и дека ќе открие вистината и ќе објави, нели, во јавноста. Така би требало ние сите граѓаните, нели, да се поддржиме во тоа меѓусебно, со тоа што нема да раскажуваме за тоа како се чувствуваме или што мислиме или зошто била причината, како била причината, значи, за да не ги усложнуваме работите, а и си отежнуваме себе си така. Би требало повеќе да се држиме кон фактите, од она што ќе ни го раскаже МВР, она е официалната истрага. Би сакала во овој разговор да ги опфатиме двете страни на приказната. И ние, возрастните, и тинејџерите, и нивните чувства. Родителите со право се исплашени. Родителите со право си поставуваат прашање ово утро како да го пуштат детето на училиште, како да го пуштат детето надвор да излезе и да игра. Како едноставно, бидејќи зборуваме постојано, пуштете ги децата сами да растат и да се развиваат, тие да стекнуваат чувство за својата слобода. Како да ги пуштиме во моментов по овие информации, Миријана? Нормално е дека сите што имаат деца и што треба да ги пуштат, сега ќе бидат исплашени. Ама ефектот е и во тоа, заради тоа што предходно кажав, значи да не ги дополнуваме приказните, да не ги градиме, да бидат поголеми или пошироки, или со нешто што ние си го мислиме и што си го осекеме, значи да се држиме до фактите, до тоа што, нели, ова е не некоја случајна и рандом, нели, приказна. Јас не мислам дека младите луѓе сега се сите загрозени по улицата. Нормално дека родителите, нели, кога се работи за своје дете, сите се исплашени за тоа. Може би би требало, еве, за да им биде нив полесно, да преземат некои мерки, нели, барем да знаат детето кај се движи, каде, што прави. Ама мислам дека немам потреба од паники, од длабоки преживувања, од стравови, од непуштање на младите луѓе да се движат. Значи би требало разумно да поставиме граници, да го организираме тоа и да продолжиме да живееме сепак. Но младите и тоа како се свесни што се случуваше изминатиот период, ги користат и социјалните мрежи, ги читаат и порталите, и верувам дека и тие се со измешани чувства. Тука треба и ние како родители веројатно да бидеме попредпазливи. Како да постапуваме во овие мигови со нашите деца? Зборувам особено за тинејџерите и она осетлива популација, која што и нема расчистено со своите чувства и емоции. Па знаете како, тоа баш тука ќе ни помогне. Кога ние по старите родителите ќе покажеме дека знаеме да контролираме вакви ситуации. Мислам, барем нашиот одговор на таква ситуација. Нели? Стресот е тоа. Се случува таму нешто, некој стресор, и одговорот на таа случка е нашиот стрес, нашата реакција.
Значи, би требало да знаеме ние, да им покажеме, дека знаеме со тоа да се справиме. Океј, ајде, се случува нешто што е тотално невообичаено кај нас, да се договориме заедно со децата, дека и за нашата, не знам, натрешна некоја, некој мир внатрешен, што треба да го имаме и доверба кон децата, а и за нивната безбедност би требало да се договориме дека ќе си се јавам, ќе се чуеме, ќе пазиш кај одиш, нели, за да додека ни се стишаат емоциите. И овде покажува сега дека порталите, нели, мас медиумите имаат навистина огромно мок имаат во формирање на јавното мислење, на тоа како се чувствуваат луѓето и како живеат, затоа што, како што реков претходно, премногу се зборува, премногу нагаѓања, лични чувства, приказни се градат и би требало ние као родители да им покажеме на нашите деца дека тоа не е во ред, да останеме фокусирани, да дозволиме истрагата да трае, да ги читаме само официалните извештаи кои ги дава МВР и да се подпираме на тоа дека случајот ќе биде решен, значи дека сепак имаме некој што е тука за нас, не штити и работи за нас. Уште само едно прашање. Што со учениците, пријателите, другарите на Вања од училиште? Ти се во многу незаведна ситуација во моментов. Треба ли да бидат попредпазливи наставниците, наставничкиот кадар? Треба ли тука да се вклучи вашата фела во поддршка на децата кои ја има Вања во својот живот? Па, знаете, губитокот, жалењето, оджалувањето е дел од нашиот живот, затоа што и губитоците се дел. Мислам, вакво трагични, нели никогаш не рачунаме дека ќе бидат. Може би тоа е најголимиот шок, што е трагична оваа загуба, нели нешто катастрофално се случило. А секој жали на свој начин, секој оджалува, секој зависно од тоа, тај губиток што го чувствува внатре, колку е силен, а тоа зависи од предходнат контакт со девојката, со Вања. Нека секој си го доживее на свој начин и нека си го жали на свој начин. Да, во училиштата може треба да им се даде простор, нели да зборуваат, да, затоа се одржуваат комеморативни седници, обично им се дава можност на луѓето да кажуваат, да оджалат. Не знам како ќе се справа точно со овие трагични совестиве што доаѓаат за начинот на кој се тоа се случило. Ама да им се дозволи да бидат заедно. Сигурно во гимназиите, во училиштата има и психолози кои ќе им помогнат заеднички, поддржувајќи се меѓусебно, зборувајќи меѓусебно, бидувајќи заедно и спомнувајќи, споделувајќи ги емоциите, ќе им помена да поминат ни се тоа. Мислам, се уште е рано, нели да зборуваме дека тоа поминува. Ама, кои се фазите сега во ова кои, што се... Кои се фазите низ кои се поминува и ќе се поминува во периодот? Па постојат теории, една од најприфатените фази, теорија дека постојат пет фази, нели? Добре. Првата фаза е одрекување, шок, прво. Потоа што го правиме во моментов сите, веројатно, нели? Да, да не прифаќаме вистина. И потоа поминуваме низ фази на жалење, на лутини. Значи, тие фази не се случуваат и покрит тоа што се напишани сите заедно, не се случуваат точно една по друга и нема определен временски период. Се до тоа би требало на крај да заврши со прифаќање. Односно дека тоа се случило, дека тагата ќе остане во нас, тагите никогаш не поминуваат. Ние само околу таа тага ќе изградиме понатака живот,
зашто кога некој ни недостасува или кога вакви шокантни вести слушаме, ова ќе не промени помалце сите внатре, нема да исчезне тоа. Нема да го снима споменот и оно што го носиме внатре, и болка, и тага, и секогаш ќе биде тука со нас. Затоа што личноста постоела, била дел од нашиот живот, вакви трагични работи остануваат исто како дел од нашиот живот и само ќе тие оджалувања, тие фази поминувајќи ги ќе помогне на личноста да почне, нели, чекор по чекор да го живее тој свој секојдневен живот, ама секогаш ќе го носи тоа внатре, таа тагата и болката и недостаток на личноста. И за крај, треба ли да бидеме малку повнимателни овие денови во однос на пораките кои што ги праќаме на социјалните мрежи? Споменавме во неколку наврати, чувствата ни се измешани, но треба ли сите чувства да ги ставаме јавно, имајќи предвид дека семејството и на Вања, и на Панче Жижовски се на истите социјални мрежи, па секако информациите ќе допрати до нив? Па да, би требало да бидеме подобри и понежни едни со други воопшто, дали ќе пишуваме на социјални мрежи, дали ќе зборуваме, би требало да размислуваме, да, ова што вие го рековте, дека луѓето на кои им недостасуваат, кои ги сакаат и кои ги боли, ги читаат тие работи. Мислам, а луѓето, ако имаат потреба да се изразат себе си, што чувствуваат и што мислат, било добро да поразговараат со своите пријатели или со комшиите, наместо јавно да објавуваат секакви коментари, точни, неточни, нивни нагаѓања или мислења. И добро е ова прашање што го поставивте, би требало да имаме голем респект кои луѓето кои сега жалат и кои се страшно повредени, зашто ова е шокантно и трагично. И да пробаме да им, не може да им олесниме, ама да им оставиме простор да си тагуваат и да си болат. Со тоа што ние ќе бидеме потивки и така ќе покажеме својата хуманост, ќе покажеме колку ни, нас стварно ни е грижа за нив. Мирјана, благодарам за разговорот и гостувањето во Македонија наутро. Ова беа зборовите кои ни беа потребни од вас ова утро. Благодарам.